Вчера пицеријата Блу Кафе Неготино им организира заеднички ручек на 40 корисници на услуги на дневниот центар за лица со пречки во развојот Порака Неготино. Распеани и насмеани 40 наштитеници на дневниот центар за помош на лица со пречки во развојот Порака Неготино вчера се дружеа на заеднички ручек во пицеријата Блу Кафе во Неготино. При тоа, ова е традиционален ручек кој веќе 5-та година поред го организираат сопствениците на Блу Кафе, кои што пак изразија надеж дека оваа традиција секоја следна година ќе зазема се поширок опсег. Со заеднички ручек фирмата на 40-ната корисници на услугите на Порака Неготино им даде и новогодишни подароци.